Пред една недела поплава, сега повторно истиот проблем. Вработените и собствениците на бутиците и дуќаните кои се наоѓаат во тунелот во трговскиот центар, мака мачат со поплавата и водата која што постојано тече и им навлегува во просториите, пошто им прави огромни штети. Постојано тече од запнати канализациони цевки од зградите над нив, а водата тече и до стројомерите, поради што тие стравуваат од дополнителни штети и електрични споеви. Пред една недела се случило истото и засегнатите си платиле да им ги исчистат запнатите цевки, но сега повторно истиот проблем. Слична е состојбата на горниот кат од трговскиот центар кај компјутерите и кафе-баровите, откаде што велат дека цело време ја чистат водата која постојано тече. Тие велат дека поплавата настанува поради тоа што станарите на зградите не само во тоалетите, туку и преку тераса фрлаат се и сешто, зашто неретко се случува и да повредат некој, па во таков случај реагира и полицијата на повик на оштетените. Подозгоре станарите што фрлат влажни мрамчиња и се запушува шахтите. Пред една недела имаме проблем, запуши се, значи доле од дуќаните изби водата и постепено кај нас почна да избива. Тука беше поплава 15-20 сантима вода. Викаме мајстор приватен ноќто 2 сато. Дојде извади како едно пола метро влажни мрамчиња извади. Да, вие на приватно си викнете? Да, приватно си платиме. Денеска истиот проблем па почна да излава водата, уште не е, ама почнува да излава. Значи доле почна да тече кај бутиците на првиот спрат. Звонивме на комунален инспектор. Комуналниот инспектор оградува се дека не е нивна надлежност, дека не може записник да направи. Звонивме у водовод, исто и водовод не е нивна надлежност, не може да направи. И значи наша надлежност, еве го мајсторо, позади вас, приватно, 1500 денара, ние пред една недела плативме, 1500 денара, сега ќе си платиме, па може за 2-3 дена, пак ќе биде 1500 денара и не знам, значи работата не е само проблемот со фрлат марами, значи проблем имам и друг, фрлат се и сешто. Значи од расте снимајте од позади ќе видите на лимо, секој месец го чистиме ние и горе над нас што е станаро. Значи фрлат манџи, фрлат компоти, фрлат зајтини, млека, шо и текно дозгоре се што треба за контингер, они го фрлат на терасата тука. Значи звонивме, еве, у полиција 2-3 пати пријавивме, мраз, огромна топка мраз беа фрлиле пред таквото, пријавивме, колегата пријавил полиција, значи доаѓа инспектор и ништо. Продолжува си тај проблем. Засегнатите прашуваат докога вака ќе имаат штети и ќе мора приватно да си плаќаат за затнатите канализациони цевки и бараат одговорните побрзо да го решат проблемот, но бараат и поголема одговорност од станарите да не се фрла се и се што во тоалетите и преку терасите.